Суспензијата на деталните урбанистички планови со кои се опфаќа и планот каде се предвидени висококатниците, се поизвесно дека нема да се случи со оглед на фактот дека градоначалникот Богданович стравува од евентуални финансиски импликации, доколку одлучи да ги достави суспензивните елаборати и тие да бидат прифатени од Министерството за транспорт и врски. Меѓутоа, нејасен е ставот на релација Богданович-Бочварски, бидејќи министерот за транспорт и врски тврди дека нема поднесено, додека градоначалникот го тврди спротивното. Тоа да одговорам дека ние сме постапиле, има допис во општината, ако сакаш може да го погледнеш и да видиш дека се е постапено согласно заклучок. А тоа што некој не пропишал, не докажал, не е вина на општината, ниту на градоначалникот. Поранешната председателка на Совет на Општина Центар, Јана Белчева Андреевска, на вчерашната седница потенцираше дека во урбанизмот можат да победат насилните и алчните, а не граѓаните, барајќи од Богданович да се договорат со Министерот за транспорт и врски дали воопшто било поднесен елаборатот. Договорете се со Министерот за транспорт и врски, јасно и истото да го презентирате што е поднесено или не е поднесено, бидејќи еве денеска повторно на пресконференција министерот каже дека не е донесено она што вие тврдите дека е поднесено. Јас ги добив од материјалите кои беа достапни на она што е поднесено и стручен елаборат не е поднесен. Немојте сега и вие пред јавноста да создавате една друга слика, вадејќи се на тоа дека нема методологија. Додека трае процесот за одлука дали ќе се поднесат елаборатите или не, инвеститорот е се поблиску до датумот за добивање на дозвола за градење, откако ги плати комуналиите од околу 2,5 милиони евра.